На истокот муштериите не секогаш се во право, сметаат оние кои купуваат. Незадоволни од односот трговец-купувач, но и од квалитетот на купеното има многу. Списокот на замерки на купувачите е долг. Замерки колку сакаш. Сегде и у пазаро, и у своем послу, и у маркети, сегде. Ко зебеш тешок купаци или тоа беси производи или кашкавал, дар со тоа се скадио, ко зебат да ти берат, стават хартијата, теже повеќе деголи батеријало што го зебеш. Е тоа давеќе, дај голема замерка. У продавниците тоа е точно. Нема, абе да ти мере сирин, да ти мере нешто друго или трето, да нема украдено. Плакам го да ми биде точно, не да ми биде да ме краде 10 грама или 20 грама, што да ми ги краде. Многу задоволни купувачи нема и меѓу оние кои тргуваат на интернет. Најчесто искажала став дека не би тргувала на овој начин, од причина што поради страв дека ќе им се наруши приватноста, односно се плашат за собствената сигурност при ваквото електронско тргување. Незадоволните дека се измамени пријавуваат во повеќе институции, при што едната не знае што работи другата, па нередко заштитата на купувачите не е целосна. Ова ќе се менува со нов закон. Нов закон секако ќе се уреди законската рамка подобро него што е сега, секако дека со стратегија ќе се предвидат исто така новитети, нели поголема интеграција на институциите кои сега се доста разединети и поделени, во смисла тие постојат, меѓутоа не се сплотени. Ние никогаш не знаеме колку поплаки жалби има кај една, кај друга, кај трета институција. Она што го спомнав некако еден интегриран пристап би бил многу добар. Дополнително трговците што работат лошо ќе бидат ставени на своеведен столб на срамот. Кои компании се однесуваат на најнеодговорно кон потрошувачите, ќе сакаме јавно да ги презентираме пред граѓаните. Значи, се надевам дека тоа ќе влие малку повеќе во свеста и кај оние кои ги даваат услугите кај потрошувачите, поодговорно, порационално и покоректно однесување кон потрошувачите. Ова беше кажано денес на Светскиот ден за заштита на правата на потрошувачите, кој е воведен во 1967 година, а во 1985-та Обединетите нации ги усвоија основните потрошувачки права, и тоа: право на задоволување на основните потреби, безбедност на производите, информираност, избор, интересите на потрошувачите, надоместна штета, потрошувачко образование и здрава животна средина. Штета што во регионот оние што постојат за потрошувачите малку се грижат за нив, па правата на граѓаните ниту има кој да им ги објасни, а уште помалку да ги заштити.